Кризенштабна владата на Романија ќе ги следи регионите засегнати од суша и ќе преземе дејствија во населените места каде има недостиг од питка вода. Дел од локалните администрации ќе треба да наметнат ограничување за користење на водата за пиење, затоа што многу се троши кога поединци со таа вода си ги полеваат градините, изјави романскиот министер за животна средина, води и шуми Тањош Барна.